Прилепскиот завод и музеј се приклучува кон манифестацијата Европски денови на културното наследство, преку специфично подготвени настани на тема Одржливо културно наследство. За оваа цел во наредните денови се подготвени пет настани, а првиот од нив беше насловен Уметниците во музеите, музеите со уметниците, на кој што настан прилепските уметници имаа изложба во лапидариумот. Можам да кажам со задоволство дека сме еден од центрите во повеќе, се учествуваме заедно со околу 70.000 настани во Европа, околу 50-ина држави низ Европа, каде се одржува оваа манифестација. Ние сакавме да ја покажеме прво пред се инклузивноста на нештата, да ја покажеме креативност и да поттикнеме креативноста и имагинарноста кај младите, посебно кај школската младина. Меѓутоа, со секој овој настан, мислам дека и граѓаните на нашата држава ќе бидат инволвирани во сите овие нешта. Културното наследство е голема инспирација за нашите уметници. На изложбата учествуваат 23 прилепски уметници, а секој од нив твореше по своја желба и инспирација. Идејата е во иднина музеите многу повеќе да бидат отворени за граѓаните и тука да се организираат голем број настани. Има предлог да се направи една програма која што ќе биде више од традиционален карактер, вако и да може да се работи секоја година, барем по две изложби да се направат, со тоа што ќе ги поттикнеме луѓево да почесто да не посетуваат и пред се целна група ни е младата популација или школската вако популација, каде што да ги поттикнеме и да ги запознаеме вако со што работеле нашите предци, значи, што правеле, со што се занимавале, кои занаети, што е ископано вакво како неолитско, нешто од римско време, значи, да имаме еден едукативен карактер вако на музејот. На првиот ден од овој серијал на настани, во музејот присуствуваа и учениците од основните училишта во Прилеп.